Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Киси Менада, а во нив ќе гледате. Формирање на вкупно 9 комисии усвоја тетовските советници пошто ќе продолжат активностите на Советот кои беа стопирани поради изборите. Продолжува процесот на легализација на бесправно изградени објекти во Општина Тетово. Физички напади на малолетници во два одделни случаи, како и врз 40 годишна жена. Син се однесувал агресивно и се заканувал на таткото. Тетовските советници денес ја одржаа втората седница во новиот состав. На неа беа формирани комисиите со што Советот ќе продолжи со работа и реализација на проекти. Формирањето на вкупно 9 комисии беше усвоено денес на седница на Советот на Општина Тетово. Се изгласа председателе и членови на Статутарно-правна комисија, комисии за финансирање и буџет, за урбанизам и заштита на животна средина, за комунални дејности, за јавни дејности, за награди и признанија, за полова рамноправност, за проценка на штети и комисија за односите меѓу заедниците. По ова, Советот продолжува со реализација на активностите кои беа запрени. Има по 5 членова на сите комисии, каде што се комплетира тој мозаикот на Советот на Општина Тетово. Сите извештаи што беа останати од минатиот Совет и сите програми што треба да поминат, како, например, програмите на училиштето, средното и основното училиште и програмите на секторите и на предпријатијата. Одма во идната недела ќе викам уште една седница, каде што Советот сега е функционален, ги има сите елементи, сите нишани што може да работи. Сите сектори и сите предпријатија, програмите што ќе ги прават со нормално, со дискусија и со координација со градоначалникот, одма тие програми треба да ги помине во Општина Тетово, за да може да се инвестира во терен каде што луѓето веќе чека долго. И тие програми најбитни ни се, значи покривање на дупките, најбитни ни се отварањето на булевардот каде што еден ден, пред еден ден одивме, го видевме и работите како теча таму. Има и други булеварди што треба да се отворат. Тие нормално ќе се видат и економските, финансиските состојби како ги има предпријатието, предпријатието и секторите ќе ги видат и ќе ги спојат заедно за да може да се имплементира. На дневен ред беше и точката за престанок на функцијата на член на Советот, односно на Фатон Ахметиот Дуи. Тој што беше носител на листата, повеќе го види економскиот интерес од тоа што проблемите што ги имаат граѓаните. Тој беше во кампања и сега дал оставка во Советот на Општина Тетово. Одма ќе доаѓа, од нивната партија ќе доаѓа советникот кој што е на ред. Не, да, пишуваше дека според приватни причини не е на Советот на Општина Тетово. Инаку ова беше втора седница на староновиот состав на Советот, по вонредните избори одржани на 20 август. Продолжува процесот на легализација на бесправно изградени објекти во Општина Тетово. Граѓаните кои имаат поднесено барање, а им недостасува документ, можат да го достават затоа што законскиот рок е до 2025 година. Околу 200 решенија пак за рушење на дивоградби кои не се реализирани ќе се разгледуваат уште еднаш на Совет. Значи, во делот на решенијата, све што беше како процес е затворен и списокот, листата на нели пријави, односно тие што имат поднесено барање за легализација, но кои не ги исполнуваат условите, односно имаат некој документ кој им фали, е на веб страната и сите граѓани се информирани до 2025-та. Согласно законот, може да го поднесат документот и да продолжи постапката понатаму. Во делот на некои дивоградби кои се на државно земјиште, а во главном такви се дивоградбите во
Пупова Шапка, таму треба да одиме со одлука на Советот, значи од една од следните седници на Советот, сите тие барања ќе се достават до Советот и ќе одлучи Советот. Значи, се работи за процедурално следење понатаму. Сите документи се анализирани и понатаму ќе се донесе соодветна одлука согласно документите кои се доставени. А тие кои не ги исполнуваат условите, исто така од инспекторатот е побарано информирање, кој исто така ќе оди на совет, информирање во делот на досегашните решенија за рушење на дивогради. Значи, ние имаме стекнато увидено околу 200 решенија за рушење кои не се реализирани. Значи, ние мора политички во Советот да донесеме одлука што понатаму со тие дивоградби, затоа што, знаете, тоа е голема политичка, нели, политички ризик за да ние рушиме нешто што е изградено предходно и предходните администрации немаат превземено мерки, но исто така има неколку од тие решенија кои веќе дали се рушени, дали се легализирани, така да очекуваме апдетирање на сите тие податоци и Советот да донесе одлука за да понатаму ја постапам како градоначалник. Да не дозволиме дискриминирачкиот говор да прерасне во говор на омраза, порача председателот Стево Пендаровски на јавната дискусија «Дискриминирачки говор на дигитални медиуми, состојба и предизвици», што се одржува во неговиот кабинет. Комуникацијата не смее да биде сведена, како сега, во голем дел, на негативна енергија, фрустрации, напади врз личноста, дискриминирачки говор или говор на омраза. За таа цел превенцијата е клучна. Затоа не треба да дозволиме дискриминирачкиот говор да прерасне во говор на омраза и со тоа да ги подкопа темелите на едно општество кое треба да почива на коректна комуникација и аргументирана дебата. Во нашите домови, на работното место, во јавноста и на социјалните медиуми, мораме да ја вратиме пристојноста во комуницирањето и да ја мериме тежината на нашите зборови. Или како што вели народната мудрост, зборот коски нема, ама коски крши. За жал, токму во интернет просторот, каде што не постојат физички бариери, се помасовни се примерите на омаловажување, напади без основ, клевети, каде што наместо за комуникација меѓу нас, зборовите служат како инструмент за напад и дисквалификација. Клучно е сите оние кои се кријат зад удобноста на тастатурата да бидат свесни дека се одговорни за напишаното или кажаното. Дискриминацијата не препознава етничка или религиозна припадност, пол, род или сексуална ориентација. Напротив, дискриминацијата еднакво боли и ја повредува секоја личност, го подрива незиниот интегритет и самодоверба и остава трајни последици врз човекот, неговите најблиски, но и врз општеството во целина. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски денеска присуствуваше и се обрати на научно-стручна дебата на тема јавна и приватна безбедност. Настанот беше организиран од Институтот за безбедност, одбрана и мир при Филозофскиот факултет во Скопје. Институтот за безбедност, одбрана и мир при Филозофскиот факултет во соработка со Комората на Република Северна Македонија за приватно обезбедување ја организира денешната научно-стручна дебата на која ќе говориме за соработката на јавната и приватната безбедност како основа за превенција и рано предупредување на безбедносните ризици. Воедно ќе ја промовираме и книгата «Јавна и приватна безбедност. Координација и соработка», која е резултат на научно истражување, кој го изработи тим на Филозофскиот факултет во состав професор доктор Оливер Бакрески, еден од коавторите сум јас и колешката Лена Барджиева Миовска, во која низ испитување на мислењето на вработените во полицијата и агенциите за приватно обезбедување, го согледуваме нивото на соработка кое го имаат на терен. На овој настан дополнително му дава тежина и фактот што дебатата е фундирана на уште еден нов научно-истражувачки исчекор, тоа е книгата «Јавната и приватна безбедност, координација и соработка» од авторите професор Бакревски, професор Ѓуровски, магистар Барджиева. Академски труд во чие што креирање, според авторите на оваа студија, голема важност има и ангажманот на нашето министерство, односно на мојот почитуван колега и соработник магистар Сашо Тасевски,
особено при спроведување на истражувањето во Министерството за внатрешни работи. Јавната безбедност представува дел од безбедноста, односно оној најконкретен облик на безбедноста, насочен кон заедницата и кон незините граѓани, при тоа во потполност која што е регулирана со позитивното право на државата, така што граѓаните имаат увид, но и влијание на работата на субјектите на јавната безбедност, а тоа е примарно пред се полицијата. Од друга страна, пак, безбедноста генерално сватена како широк обществен поим, инволвиран во сите сфери од денешното живеење, со својата неспорна динамичност нуди, поставува предизвици и разбитливо тоа ја истакнува потребата на обштествата, на нивните институции, на континуираното барање на одговори, прилагодби, надградби на постоечките концепти, системи, програми, но и развива нови перспективи во реализација на безбедностите потреби на функционалноста. И тоа е вклучително и во доменот и областата на јавната и на приватната безбедност. Физичка пресметка меѓу двајца малолетници, лишен од слобода 28 годишник поради агресивно однесување во семејниот дом. Во полицискиот билтен регистрирани уште два случаи на физички напади. Следуваат деталите. Вчера во полициската станица Тетова повикан е малолетникот Тетов Сколарце, кој во 14 часот и 30 минути бил пријавен. Исто така од малолетникот Тетова, дека околу 11 часот и 30 минути во Тетовско средно училиште, во кое што учеле двајцата, физички го нападнал. Во нападот, според пријавеното, тој употребил остар предмет и му нанел расекотини. Се расчистува и документира случајот. 20-годишна тетовка вчера во 15 часот во СВР Тетова пријавила дека околу 13 часот во Тетовско средно училиште, каде што учела, физички била нападната од 19-годишничка, ученичка во истото училиште. Случајот целосно е расчистен и против инволвираната во физичкиот напад ќе следува соодветен поднесок. Вчера вечер, околу 23 часот во Тетовско село, бил лишен од слобода 28-годишник, кој предходно бил пријавен од неговиот 57-годишен татко. Дека агресивно се однесувал во нивниот семеен дом, му се заканувал и му го оштетил неговото возило Ауди. Тој е задржан во полициската станица Тетово за целосно расчистување и документирање на случајот и против него ќе следува соодветен поднесок. Ноќеска во 2 часот и 10 минути, полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар, привела 40-годишничка од Прилеп, со времен престој во Гостивар, која го нарушила јавниот ред и мир на улица Христо Џаклиевски во Гостивар, а веднаш потоа и 39-годишничка од Скопје, исто така со времен престој во Гостивар, поради сомнение дека физички ја нападнала 40-годишничката. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот и на двете женски лица ќе им бидат изготвени поднесоци. Во текот на вчерашниот ден на Тетовско-гостиварското подрачје биле спроведени три различни акцијски контроли, информираат од секторот за внатрешни работи Тетово. Полициски службеници на СВР Тетово вчера од 7 до 12 часот на поширокото полошко подрачје спроведоа акцијска контрола на товарни возила, во која вкупно биле откриени законски санкционирани 8 технички неисправни возила, 3 во Тетово и 5 во Гостивар. 7 од возилата имале неисправни сопирачки и неисправни светлосни уреди. Покрај ова биле санкционирани и 6 недостатоци кои се однесувале на товарот на возилата, како и 2 други видови сообраќајни прекршоци. На сите прекршители изготвени им се соодветни поднесоци. Вчера од 10 до 16 часот спроведена е и контрола на пешаците, во рамките на која биле откриени санкционирани вкупно 44 прекршоци, 19 во Тетово и 25 во Гостивар. Најголемиот број од прекршоците се однесувале на преминување на улиците надвор од обележан пешачки премин, а 4 на непочитување на светлосна сигнализација. Во оваа контрола санкционирани исто така биле и 14 други видови прекршоци, 11 во Тетово и 3 во Гостивар.
вчера вечер пак од 20 до 1 часот после полноќ, нова подрачје спроведена е и контрола на возачите кои управуваат возила под дејство на алкохол. При тоа откриени санкционирани се 4 возачи кои управувале под дејство на алкохол, кои веднаш били исклучени од сообраќај и на кои времено им се одземени возачките дозволи. Во овие активности санкционирани се и 9 други видови сообраќајни прекршоци, 6 во Тетово и 3 во Гостивар, кои биле заокружени со адекватни поднесоци. Центарот за јавно здравје Тетово ги информира жителите на подрачјето на општина Тиарце дека ќе спроведе дезинсекција против комарци. Се известуваат граѓаните на подрачјето на општина Тиарце дека од 22. па се до 23. септември 2022 година, во вечерните, почнувајќи од 21 часот па се до раните утрински часови, екипа на јавната здравствена установа Центар за јавно здравје Тетово ќе спроведе теристичка адултицидна дезинсекција против комарци. Дезинсекцијата ќе биде извршена со апарат за улава ладно замаглување, поставено на возило со ротациона светло. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелени површини, населени места и депонии на подрачјето на општина Тиарце. Во случај на неповолни временски услови, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Се молат пчеларите и пчеларските задруги да ги преземат потребните мерки за заштита на пчелите. За сите информации и прашања, заинтересираните може да се јават во Центарот за јавно здравје Тетово на следниот телефонски број 044-331-233. Гостиварецот Владо Глигоровски со свечен концерт синоќа во Гостивар го одбележа неговиот 30-годишен музички јубилеј. Не е богат оној кој има многу пари, него е богат оној кој има многу пријатели, како вечерва што ги има Владо Григоровски. Многу среќен сум со сите овие кои ми даваат поддршката, уште повише ми даваат мотив за да уште 5 години да ги доживеем или 10. Со нив заедно им посакувам, се надам дека ќе го оправдам нивното присуство во текот на мојот живот. На вас, медиумите, ви сум посебно благодарен. Благодарен сум се на групата Фаворити, на Браќа Гиновски, посебно благодарност до Естрадата Македонска, како што му достоја Крумен Спасовски, Виданка, Тина Постолова, Вики Среброва, Дарко Билбиловски, Зуица и Наум легендите во Македонија, и тоа е круна на све ова што ја вечерва го доживувам како среќа, можда малку сум возбуден, а и треба да сум возбуден од толку пријатни настани. Благодарам на телевизија КИС, благодарам на сите оние кои допринесоа за ова вечер да биде ваква како што изгледаше вечерва. Се надам дека сите се задоволни, а јас сум најсречниот човек. По повод 30-годишниот јубилеј на Сдруженијето на Срби и Македонци Бранко Чајка, утре 23. септември во Центарот за култура во Тетово, со почеток од 18.30 часот ќе биде организирана изложба со фотографии од архивата на Сдруженијето, а потоа е свечен концерт на истоименото културно-уметничко друштво. Влезот е слободен. Сдруженијето на Срби и Македонци Бранко Чајка од Тетово ова година го одбележува својот 30-годишен јубилеј, што е од големо значење за нас како сдружение. Одбележувањето ќе започне на 23. септември, значи сега во петок, во 10 часот, кога ќе положиме свежо цвеќе на нашиот прв председател Вуксан Булатович, на нашиот почесен председател доктор Драган Филипович и на нашиот почесен член Миодрак Николич.
Програмата продолжува во 18:30 во фоајето на Центарот за култура Илјо Антески Смок, кога ќе има изложба на која ќе бидат прикажани дел од фотографиите од 30 годишното постоење на Сдруженијето. Во 19:30 часот во големата сала на Центарот за култура ќе започне свечен концерт, со кој ќе го обележиме, ќе биде како завршница на овој нова манифестација. Сдруженијето на Срби и Македонци во својот состав има и културно-уметничко друштво кое работи сиве овие изминати години, и така овој концерт ќе биде составен од песни и ора од Македонија и Србија. Агенцијата за млади и спорт петта година поред е носител на проектот Европска недела на спорт. Под мотото Биоактив, оваа година повторно организираме Европска недела на спортот. Проект кој успешно го реализираме 4 години поред. Колку е битно да се посветиме на спортските активности и да ги всадиме од најмлади ноци. Во склоп на Европската недела на спортот ги мобилизираме дечињата од основните училишта преку професорите по физичка култура и организираме спортски активности кои самите ги смислуваат и реализираат со своите ментори. Ова активност ги организираме во 40 општини из целата територија на државата и во исти ден, на 24 септември, кој е меѓународен ден на спортот, да одржиме спортски активности и да придонесеме огромна порака до сите за спортот. Во сабота, 24 септември, имаме организирано пешачење во Маврови Ростуше под мотото Hanging Ростуше. Лидер на оваа спортска активност е Харис, нашиот спортист, пријател кој годинава го направи подвигот Еверестинг. Овогодишната Европска недела на спортот е затвораме на 30 септември со спортски настани во гостивар, спорт, музика, забава и многу награди за најхрабрите. Добредојдени се сите спортски активни граѓани, како и оние со желба за спорт и забава. Почитувани гледачи, тоа беше се за ова издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието и имајте пријатен остаток од денот.